Одеме веднаш на темата. Минатата тема ја насловив како неразумно живење и беше обработка всушност на 49-тиот псалм, каде што видовме колку неразумен е материалистичкиот и конзумеристичкиот пристап на животот, без оглед на човечките достигања на имот, пари, богатства, куќи, станови. Сите еден ден стоиме еднакво исправени пред смртта, во неможност да си купиме, односно да откупиме ниту една минутка повеќе од живот. И спомнавме тогаш каков порамнуваче на некој начин смртта, како неминовен составен дел од животот после гревот на оваа планета. И констатиравме дека како и да го одживееме овој краток живот на оваа земја, без, доколку човек, без притоа да не го запознае Бога, и не го прими во срцето и не живее богоугодно, е навистина многу неразумно. На крајот завршуваме слично како животните, како што читавме, и наш, или не дај Боже наш, меѓутоа, така се изразувам, наш пастир тогаш е смртта, која ќе ни дојде времето, ќе не собере и после некое време ќе се избрише секакво сеќавање и трага за нас. И накратко сакам да кажам повторно дека навистина таквото живење е едно многу неразумно живење. И спомнав минатиот пат дека иако ние можеби трпиме некојаш подсмев од луѓето надвор кои што се заглавени во тој материалистички свет, дека, живееме некој, односно не го живееме животот како што треба да го живееме, пропуштаме многу, всушност тие се тие кои што живеат живот на илузија. Еден ден кој ќе се исправат пред смртта, можеби сваќаат дека не можат ништо таму долу да однесат и дека ништо не може да им помогне, како што рековме, една минутка да си го продолжат животот. Неверојатно е како, сега ќе ми простите, меѓутоа јас често пати знам да спомнам во моите предавања некоја песна световна, која што сум ја слушал некогаш, која што од таа дистанца тогаш не сум сваќал дека има многу, како да кажам, интересни мисли кои што се животно важни, но сега кога си ја запознал Библијата и Бога и кога го гледаш текстот и си викаш ова мора да е нешто инспирирано од Духот Свети сепак. Значи, знаете, некојаш да напишеш некој стих, ќе ти дојде инспирација. И навистина песната, која што, сега ќе ви прочитам некој од стиховите, ја би сакал да видам дали ќе погодите за која песна станува збор, ама малку тешко ќе биде, веројатно. Може треба да е тоа некоја постара генерација, меѓутоа тоа е Evergreen, кој што ден-денеска постои, значи се слуша. И некоја инспирирана песната, около прочевкав и видов, затоа што самиот текст ми текна, едноставно ми текна на текстот и викам, ова мора да е нешто. И кога видов која била инспирацијата за да биде напишена, тоа е Проповедник 1.14, тоа е едниот од стиховите, кој што вели, видов се што се прави под сонцето, каква ли суета и тежина на духот, односно гони ветер, нели, како што велиме. И многу убаво се вклопуваат и следните стихови, Проповедник 3.20, и едните и другите заминуваат на исто место, сите станаа од прав и се враќаат во правот. Зошто? Затоа што навистина копта на луѓето и зверовите е една и иста. Еве и Проповедник, значи, односно Соломон, ги пишува слични оние работи, како што и псалмистот во 49-тиот псалм, и вели, како гинат едните, така гинат и другите, и дишат со еднаков здив, и човекот со ништо не го надминуваат зверот, зашто се е суета. Тоа се стиховите, кои што биле на некој начин инспирација. А песната се вика Прашина во ветрот. Ево ги стиховите. Да, Владче мора да, веројатно ја знае. Ги затварам очите, вели. Само за миг и мигот веќе го нема. Ова е слободен превод, знаете, на англиска песна.
Сите мои сништа ми поминуваат пред очи. Любопитност. Рефренот е прашина во ветрот. Сите тие се само прашина во ветрот. Истата стара песна, само капка вода во бескрајното море. Се што правиме се руши на земјата, иако не сакаме да го видиме тоа. Прашина во ветрот. Се што сме е само прашина во ветрот. Сепак не задржувај се тука. Ништо не трае вечно освен земјата и небото. Се измолкнува. И со сите твои пари не можеш да купиш ни минутка. Видите како се поклопува и со псалмот. И на крајот рефренот вели прашина во ветрот. Се што сме е прашина во ветрот. Прашина во ветрот. Се е прашина во ветрот. Се е суета на некој начин, се е гони ветер. Кој па Владче повели? Не, да пееш, меѓутоа, дали знаеш која е? Да, добро. Да, Dust in the Wind. Сега вечерва ќе видиме една друга нелогична и неразумна работа која што се однесува повеќе на нас како верници, значи кои што сме го запознале Бога, кој што можеме да се најдеме во една ваква состојба која што е исто неразумна за еден верник. Значи, ако 49-тиот псалм беше повеќе за луѓето надвор, меѓутоа и се однесува и на нас, затоа што материалистичкото живење и тоа како може да не обземе и нас, но овој псалм, а тоа е следниот, 50-тиот псалм, и тоа како можеме да западнеме во една ваква состојба. Односно, тоа е состојба која што е еден од најголемите проблеми на христијанството денес. Како што вели една мисла, христијанството денес нема проблем од атеисти, туку од формалисти. Тоа е проблемот. 50-тиот псалм, тоа е еден псалм кој што го покренува прашањето каква е нашата служба на Бога. Значи, Бог го собира целиот Израел, како да го собира целиот Израел, во псалмот, и излегува со суд пред нив, пред народот, во врска со нивната несоодветна служба. Да, тие постапувале како што Бог им кажал, принесувале жртви, знаете, жртвениот систем од кога, постапувале како што им кажал, меѓутоа нешто тука не било како што треба. Господ не ја прифаќа таквата нивна служба. Погрешно му служат на Бога, иако прават како што им кажал. Потоа им вели, зошто воопшто го земате моето име и се нарекувате, така да кажам сега, христијани, кога не живеете така. Бог ги повикува, значи, својот народ да им укаже на тоа дека не ја прифаќа нивната служба. И навистина ова е неразумно нешто е во старт, уште пред да почнеме со псалмот. Како може пред живиот Бог да излеземе и тоа да не биде од срце, оно што ќе му го понудиме? Да биде само некој ритуал, да се претвори во чиста формалност. Позарем, ќе го излажеме, ќе го измамиме, како некој шеф на работа, ќе ми текне на 90-тите тамо неколку лета работе, в сезонска работа во Свети Никола, тамо во конзервна индустрија и ќе се појави шефот и ние сите работиме, ќе отиде шефот, се опушташ, не работиш, гледаш да помине време и така натаму. Тоа кај Бога не оди. Не можеме да излеземе така пред Бога. Колку е мизерно, значи, кога правиме нешто такво, кога е едноставно формално, без дух, без срце. Секавате во Јован 4 глава, откако Исус ќе ги упати оние незгодни зборови на самарјанката и таа, што направила, се обидела да го сврти муабетот на една теолошка тема, што вели тамо во 20 стих, од 20 стих читам, вели, нашите татковци му се поклонуваат на Бога на оваа планина, а вие велите дека Ерусалим е местото каде што треба да се поклонуваме. И сега каде треба да се поклонуваме? И Исус и вели,
Верувам и жено дека иде часот кога не ќе му се поклонуваме на таткото ниту на оваа планина, ниту во Ерусалим. Не е ни битно местото, ни денес, каде му се поклонуваме. Вие не знаете на што му се поклонувате, ние знаеме на што му се поклонуваме, зашто спасението доаѓа јудејците. Но доаѓа час и веќе е тука, кога вистинските поклоници ќе му се поклонуваат на таткото во дух и вистина, зашто таткото сака такви поклоници. Бог е дух и кои му се поклонуваат, треба да му се поклонуваат во дух и вистина, или во превод од срце. Кога вели во Матеј 6.33 е друг стих, уште пред да почнеме со псалмот. Но барете го најнапред Божјето царство и неговата правда, а сето тоа, се друго ќе ви се додаде. Ќе го бараме и секогаш ќе ни биде прв на мислите да го побараме Бога, ако вистински го познаваме каков е. Не само онака познанство, знаете, радире, но суштинско познавање. И тогаш нема да дојдеме во ситуација да ни каже, одете вие од мене, не ве познавам. Ако ќе го запознаеме вистински Бога, и тоа како прво ќе го бараме Него. И нема да се секираме за ништо друго, затоа што тој ветил дека ако ни е тој прв, на прво место во животот, тогаш сето друго, тој знае дека ни треба и ќе ни обезбеди. Сега почнуваме со псалмот од првиот стих, 50 псалм, значи. Во англискиот малко е појасен овој први стих, кај што се спомнува и Ел, и Елохим, и Јехова. Само во еден стих. Во македонскиот вели Бог над боговите, или The Mighty One, вели англискиот. Потоа God pa Lord, овде вели Бог над боговите, Господ. Говори ја вика земјата од изгресоци до зедисонце. Одма забележуваме од првиот стих, имаме една сериозна сцена, дури и застрашувачка, од прекрасниот Сион Бог заблеска. Нашиот Бог доаѓа и не молчи. Пред него врви оган што проголтува, околу него бесне силна бура. Тој ги повикува одозгоре небесата и земјата, за да му суди на својот народ. Ги повикува небесата, земјата, како сведоци на суд. Сериозна сцена. Сте влегле, може би, некојаш на суд и знаете колко е сериозна таа самата сцена и тука на земјата, камо ли кога Бог повикува на суд. Сето ова треба да потикне, значи, висока свест кај нас и почит кон Творецот, страво почит. Се вели во 5 стих, соберете ги моите избраници кои со жртва склучија завет со мене. Соберете ги моите, соберете го мојот народ. 6 стих, небесата ја објавуваат неговата праведност. Тој е Бог судија и тоа праведен, што е најважното. Значи, ништо овде не е тривиално, туку е еден сериозен момент, не е ништо неважно. И да видиме сега што ќе каже Бог. Тој е и верен сведок, тој е и праведен судија, секојаш суди право. 7 стих вели, слушај народе мој, јас ке зборувам о Израеле, ке сведочам против тебе. Јас, Бог, твојот Бог, еве го верниот сведок, кој што сведочи вистина, онака како што ќе каже, така е. Што има Бог да посведочи против својот народ? Што вели 8 стих? Не те корам заради твоите жртви, твоите паленици се секојаш пред мене. Значи, нема проблем во тоа, дека принесувате жртви, да. Кој е проблемот тоа? Ворете, значи, како што ви кажав, така и постапувате, принесувате жртви. Меѓутоа, укорот е заради духот со кој што му ги принесуваат жртвите. Значи, нешто суштинско недостасува во нивната служба. 9 стих, не ке земам јунец. Видите сега, ги упатува овие зборови и ова остава впечаток и тоа е како да воопшто ништо не разбрале или едноставно им
ја пропуштиле суштината. Како да на Господа му требаат жртвите. Како да на Господа му треба јунец, му треба јагне, да од е гладен треба да се најаде или било што. Еве, со какви зборови. Не ке земам јунец од твојот дом, ни јарци од твоите трла. Зошто се мои сите горски животни? Па се е моje на земја. Сите животни. Илјади зверови по моите ридишта. Ги знам сите горски птици, моje е се што се движи по полињата. Не ми недостасува јагне или било што, па вие да ми носите. Кога би огладнел, не би ти рекол зашто моја е земјата и се што ја исполнува. Господ не е гладен, па сега треба да му носиме да јаде. Да. Зар јас да јадам биковско месо или да пием јаречка крв? Што толку суштински испуштиле? Штом со овакви зборови им упатува, значи како да, знаете како незнабожците, сега чекај ке го умилостивиме Бога, паганите како пренесувале жртви на нивниот Бог. Да се умилостиви, да биде покроток према нас и така натаму. Не ми требаат вашите жртви, не сум гладен. На Бога му припаѓа се. Тој нема потреба од ништо. А што е она што му треба? Што е она што не е негово? Се е негово. Што е она што не е негово? Денеска се спомна пак слободната воља е во прашање. Што е она што му треба на Господ? Што не е негово, што треба да му го дадеме? Нашето срце. Не се битни жртвите. Или тука некојаш ги мешаме работите, ова е оправдување со вера или со дела. Тука ги мешаме работите. Значи, сега ја не сум ги скршил сија лиците, сега ќе ви докажам, јас вака, така или не знам. Јас не сум го направил и ќе правам сега добри дела за... Подобро покај се и признај. Тоа е Господ, тоа што го бара. Или, значи, ние често пати ги пренесуваме жртвите како да сакаме да го умилостивиме Бога, како да... Па тој ни дал се. Господ ни дал се и направил се за нас и ние сега треба само да му искажеме благодарност. Зато и го читав 92 псалм, така носеше наслов. Никаков ритуал, ништо не може да допринесе за наше спасение. Бог кој што е милостив и им ја кажува поентата што ја сака, значи, што сака всушност? Принеси му на Бога благодарна жртва, вели 14 стих, исполни ги своите завити на Севишниот. Тука е проблемот. Нема потреба ние ништо да правиме за да го умилостивиме Бог. Бог е милостив. Бог дал се. Она што го правиме треба да биде како одговор на тоа што тој го направил за нас. Како благодарност за тоа. А што направил Бог за нас? Па што требаше уште да направи? И зарем ние треба со полуа срце или полулюбов не е дар, денеска пеевме? Такво Господ не може да прифати. Значи, или си благодарен, или не си. Прво Солуњаните 5.18 што вели? Благодарете за се, зашто тоа е Божја воља за вас во Христа Исуса. Во Римјаните во прва глава се вели дека всушност и злото на земјата се шири заради неблагодарноста што имаат луѓето кои што го запознале барем колку толку Бога и си свесни дека тој постои. Римјаните 1.21 вели, зашто иако го познаа Бога, не го прославија како Бог, ниту покажаа благодарност, туку станаа суетни во своите мисли и нивното неразумно срце се помрачи. Помрачување на срцето се случува кога ќе го познаете Бога, а не му оддавате благодарност и не го прославувате. Тоа е неразумна служба. Значи, доаѓате пред Бога и сето тоа што го правите формално и без срце. Многу неразумно, затоа што Господ знае какви ни се срцата. Па и за самиот дар, нели, вели ми читаме стих,
каков дарител сака Господ? Оној кој што од срце дава. Оној кој што од срце, тоа што го прави од срце, а ако е од срце, ќе се препознае. Не може да не се препознае. Потоа следно за кое што ги укорува за лицемерие. Значи, одиме од 16 стих. А на грешникот, видите што вели, на грешникот Бог му проговара: зошто ги толкуваш моите наредби, зошто го ставаш мојот завет во твојата уста? Значи, ти си тука, ги толкуваш моите наредби, зборуваш на уста, зборуваш за мојот завет, зборуваш за мене и така натаму, ти, кому стегањето не му е пријатно, односно дисциплината не му е пријатна, па моите зборови ги фрлаш зад плеки. Сега на уста ги кажуваш, а во суштина ги фрлаш зад плеки. И што правиш? Кога ќе видиш крадец, се побратимуваш со него и се дружиш со прелюбници. Својата уста му ја предаде на злото, а твојот јазик плете измами. Во друштво зборуваш против брата си и уклеветиш синот на својата мајка. Значи, едно на уста, друго во животот. Лицемерие. И ова е навистина суштинско, затоа гледаме една таква страшна слика овде. Ако Бог на нешто се гневи највеќе на ова. А ние, тоа е толку неразумно да излеземе пред Бога, значи формално или лицемерно. Па Господ знае се и онака. За кого го правиме тоа? За луѓето. Еве, мислам на многу места во Библијата, Господ го нагласува ова истото што овде го читаме, значи, еве ќе го поврземе и оној првиот дел од Псалмот, односно така го наоѓаме како поврзан. Во Исаја 1 глава ги имаме тука и жртвите, а од друга страна и злото кој што го правеле израелците. Исаја, еве да се подсетиме на тие стихови, од прва глава од 10 до 16 ќе читам. Чујте го Господовото слово, содомски главатари, послушај го законот на нашиот Бог, гоморски народе. Видите каков исто жесток речник се користи овде. Зошто ми е мноштвото ваши жртви, говори Господ, сит сум од овенски паленици и од мрсното на згоените телиња. И крвта ми се згади од бикови, јагниња и јариња. Кога доаѓате да ми го видите лицето, кој од вас бара да гази по моите предворија? Прекратете да ми носите ништожни приноси. Темјанот го замрзив, млади месечини, саботи, собори не поднесувам, празнувања и беззаконија. Вашите млади месечини, празници ги мразам од сета душа, тешки ми се, не можам да ги поднесам. Кога ги ширите раците за молитва, јас ги одврќам очите од вас, само ги множите молитвите, јас не ве слушам, раците ви се натопени во крв. Измите се, очистете се, отстранете ги од пред моите очи, нечестните дела, престанете да правите зло. И така натаму, и така натаму. Не оди едно и друго. Еве го лицемерието, тука на лице место. Михеј, ајде да не читаме, не мора. Михеј 6 глава 7 и 8, еве за дома може да прочитате познати стихови се тие. Значи, Господ неверојатно жестоко настапува и ги укорува својот народ против формализмот и против лицемерието. Отпорано, може би сум се прашувал, не знам зошто, ама ете така, духот ме води да се занимавам со вакви теми, сум се прашувал зошто, точно е дека да, Исус не постапувал како ние, што знаеме некојаш да постапуваме, меѓутоа зошто така бил поразличен неговиот пристап кон фарисеите, кон лицемерите во Библијата во однос на пристапот што го имал кон сите други грешници? Затоа што тоа му е најгадно на Господ. Формализмот и лицемерието. Послушайте се овие два цитати од 4 сведоштво и 5 сведоштво. И размислувајте добро на зборовите. Покажани ми се, вели Елен Вајд, припадниците на црквата во разни области кои тврдат дека го држат Божиот закон и го очекуваат второто Христово доаѓање, додека меѓу нив
во вознемирувачка мера преовладува што? Рамнодушност, горделивост, љубов кон светот и студен формализам. По недостатокот на побожност, тие се многу слични на старозаветниот Израел. Многумина од нив се прават многу побожни, доека воопшто не се во состојба да владеат со себе си. Тие немокно му попуштаат на апетитот и страстите и најмногу го истакнуваат собственото јас. Многумина се самоволни, диктаторски настроени, властолюбиви, фалбаджии, горделиви и непосветени. Некои од нив се дури и проповедници кои по својата должност би требало да се занимаваат само со ширење на светите вистини. Нивниот свекник, ако не се покајат, ќе биде отстранет од своето место. Проклетството кое Христос го изрекол над неродната смоква, го знаете, ја представува најдобрата проповед за сите такви формалисти и лицемери кои пред светот се расфрлаат само со лисијата, доека се потполно лишени од плодот. Каков укор за оние кои што имаат обличие на побожност, но со својот нехристијански живот во потполност се откажуваат од незината сила. Оној кој секојаш сега овој дел, кој што го сублимира она што претходно го кажав, зашто Исус така се однесувал поинаку кон ваквите, оној кој секогаш така милостиво и сочувствително постапува и со најголемите грешници, кој никогаш не ја отфрла со презир вистинската понизност и каење, колкава и да е вината на престапникот, најостро ги осудува оние кои што се прават многу побожни, но ја негираат својата вера со делата. Тој е толку милостив, толку добар, спремен да прости најголем греф. Нормално, ако има вистинска понизност и кајање, а од друга страна, најостро ги осудува оние кои што се прават многу побожни, но ја негираат својата вера со делата, односно се китат или се фалат само со лисијата. Имајќи ја предвид, нели, онаа смоква. И еве во вториот цитат. Вакво нешто кој ќе прочитам, значи тоа е дефинитивно, нема тука лево-десно. Никој не е подалеку од Божието царство, ако мислевме дека сме близко, никој не е подалеку од Божието царство од самоправените формалисти, кои се гордеат со собствените достигања, иако во нив ниту најмалку го нема Христовиот дух, туку и робуваат на зависта, љубомората, славолюбието и желбата за признание од луѓето. Сме зборувале често пати за фарисеите и тој проблем што го имале, се што правеле за да ги видат луѓето. Тие, вели, им припаѓаат на луѓето кои Јован ги нарекол рожби змиини, деца на злиот. Тие луѓе живеат меѓу нас, незабележани и без да предизвикаат сомнеж. Интересно. Тие луѓе живеат меѓу нас незабележани и без да предизвикаат сомнеж. Затоа ќе има многу изненадување на небото. Меѓу другото. Тие подобро му служат на сатаната од најплодните расипници, најподлите се извинувам. Тие подобро му служат на сатаната од најподлите расипници. Па тоеш да не се чудиме зашто е таков жесток Бог, зашто е таков Исус. Пак ќе повторам, тие подобро му служат на сатаната од најподлите расипници. Бидејќи овие не се кријат подлите расипници, туку се покажуваат такви какви што се. А оние другите се незабележливи, вели. Без да предизвикаат било каков сомнеж. Напротив, може би ќе кажете, види колку се побожни. През за фарисеите тоа го викале. Ако обичниот народ велел, ако има некој да се спаси, ако треба некој да се спаси, тоа се фарисеите. Видите колку се молат, видите десеток даваат од најситно, од ова, од она. Меѓутоа сето тоа било формализам и лицемерие. И таквите може би мислат дека, пошто Господ не реагира, знаете како беше оној стих тамо во проповедник ли беше, пошто нема брза
казна и злото се шири, уште повеќе. Господ го нема, не реагира, не гледа, како што читавме од претходните псалми, и злото се повеќе се шири. Меѓутоа Бог кога тоаш ќе настапи на сцена. Што вели 21 стих? Откако нели претходно го прочитавме на твојата уста се моите зборови, нели, мојот завет и така натаму, меѓутоа се дружиш со крадец, со прелюбници и така натаму, значи животот ти е сосема поинаков, и вели 21 стих: се тоа го правеше, а јас да молчам. Како можем Бог да молчи на вакво зло? Зар мислиш дека јас сум сличен на тебе? Како некојаш знае да не занесе некој таков бран во животот или не знам некоја наша умисла и да си го снижиме Бога на наше ниво. Не. Вели, зар мислиш дека јас сум сличен на тебе? Ке ти изобличам и ке ти го ставам сето тоа пред очи. 22. Сватете го ова сите вие кои го заборавивте Бога, да не ве грабнам и никој не ке ве избави тогаш. Ево го, тој сериозен речник. Затоа што станува збор за едни од најголемите зла, формализам, лицемерие. Затоа е и таков соодветен настапот што го има овде Бог преку овој псалм. И рековме, многу е неразумен формализмот и лицемерието. Мислиме ли дека така можеме да му служиме на Бога? Сето она што не е од срце, Бог не може да го прифати. Да избегаме од него? Не можеме. Никој, вели, не може да ве избави, стихот. И што вели на крајот? Вистински ме почитува оној што принесува благодарни жртви, повторно, и на оној кој врви по прави патеки, нему ќе му го покажа моето спасение. Значи, среде овој жесток укор, Господ повторно е милостив, Господ дава ветување на крајот, кое што гласи: вистински ме почитува оној што принесува благодарни жртви, и на оној кој врви по прави патеки, нему ќе му го покажам моето спасение. Впрочем, Господ се што направи за нас и за наше спасение. И сега уште една песна на крајот. Ева, нема шанси. Ова нема шанси. А? Музички квиз малку. Таа првата и така, ова не е за пење. Меѓутоа има интересни стихови. Се вика празнина во срцето. Не се однесува на Бога, меѓутоа стиховите се многу интересни, зборовите. Животните амбиции ми го окупираат времето. Приоритетите го збунуваат умот. Среќата само што не сум ја грабнал. Односно, ја во заграда сум напишал тука: секојаш е чекор пред мене. За малку. Знаете, она, како беше, чекай, дали го запишав тоа тука некаде? Имаше на Фейсбук, ајде сега, не мора да спомнувам, меѓу двајца босанци разговараат. Не можам тоа да го, баш онака да го кажам автентично, меѓутоа едниот му вика на другиот: ајде, вика, нек нас среќа прати и у овој новој години. Овој другиот му вели: па што да нас прати, нек нас веќе едном сустигне. Ама никако. Значи, среќата само што не сум ја грабнал, внатрешниот мир допрва треба да го најдам. Таа пуста среќа, трчајки по таа среќа, нема мир, човек. Не може да најде никако мир. И сега рефренот е, односно ова е предрефрен, така некако е насловен: реките се влеваат во морето. Сепак дури и морето не е толку полно со мене. Ако не сум слеп, тогаш зошто не гледам дека кругот не може да се смести таму кај што треба да биде квадрат? Има празнина во моето срце, ова е рефренот,
која може само ти да ја пополниш. И таа празнина во срцето не може да се пополни со нештата што ги правам. Ова се поклопи со псалмот, инако нема врска со Бога. Празнина во срцето, празнина во срцето. Ова камено срце, какви се овие зборови, наистина, ова се библиски работи. Ова камено срце е местото каде што се кријам. Овие глинени стапала се греат таму внатре. Од ден на ден се помалку задоволен. Да не избледи сето ова пред да умрам, вели текстот. Да, ова се, нели, човек за да напише, ова е пак слободен превод, за да напише човек вакво нешто, да, нормално треба да има инспирација, треба да има дар, но ги прочитав со цел, затоа што толку многу фино ми се вклупуваат и во 49-тиот и 50-тиот псалм. Колку е напразно и колку е неразумно да живееш без Бога во овој свет, материалистички, хедонистички, онака како што 99 кусури повеќе луѓе живеат, и колку е неразумно, ако си го веќе нашол Бога, да му служиш формално, односно без срце. Нека Господ не заштити и од едното и од другото, да вистински му служиме, како што и самата заповед вели, значи, люби го што? Бога со сето своје срце, со сиот свој ум, со сиот свој разум и ближниот како самиот себе. Нека Господ не води во ова нова седмица и да ни отвори очите и да сватиме дека најважно во ова наше живење, во овој наш живот, најважен е Бог и нашиот однос и нашата служба кон Него. Нека биде од срце, зашто? Затоа што колку работи имаме за да му благодариме на Господа. Па се сторил за нас. Се, комплетно се. Нема ништо што да правиме ние, освен да му благодариме. Нека му е слава и благодарност. Амин.